I zdravo, na svijetu, dobrodošli u vašem novom videu. U ovom videu imam jedan gostin. Evo neka mi To se je, predstavi. ja sam Filip Samojlovski, isto tako imam kanal i... Njegov kanal će biti u opisu do videa, no u ovom videu će imati jedan kako učenje. Treba primjer. Filip da kaže neki predmet, Predmet. ja treba da ga vrzam očite Učite i i da da go nacrtam. nacrtam. I isto tako će se menjavame. I vaka. Na kraj će ги собереме цртежите, ќе ви ги покажеме на камерата. И тој што ќе има најубави, ќе има најмногу бодови, тој е победник. А тој што ќе изгуби, ќе има нешто, некој челендж. Идеме по стварите за цртање, да земеме и се враќаме онда. Чао! И ја се враќаме. И сега да почнеме со цртање. Но дека не знаеме кој прв ќе црта, ќе правиме лискаме ножици до три. Ајде да почнеме. Лискаме ножици. Идемо. Лискаме ножици. Лискаме ножици. Лискаме ножици. Лискаме ножици. Еден е. Лискаме ножици. Вајдем. Лискаме ножици. Лискаме ножици. Лискаме ножици. Ја те пам, Филип си црта. Ја треба сега да цртам. Ајде, прво Филипче. Треба да ми го каже предметот кој е. Ти че црташ. Ти че... Че црташ... животно че биде тоа. И тоа е слон. Ти че црташ слон. Филипче, драго, ти че црташ слон. И... Што мислите, со таймер или без таймер? Не знам. Ај без таймер, нека немамо премација. Ајде, идеме. Ќе да се ориентираме. Еве го листот. Еве го листот, ако не знаете. На лист. И сега тој ќе цртат. И молив. И ја ќе го пуљам. Да ми ги врзе очите. Или ќе го гледам. Да ми ги врзе очите. И може да не зборам толку во видео ово. Нека само ќе пукаме од смење. Само ќе цртам. Ај, исмо да сум. Нагледаш? Нагледам ништо. Ја гледам. Че, јаш. Добре, на те сегат. Пуше стигне. Аха. Чекай. Филип ништо не гледат. Чекай, чекай, чекай. Еве ти го листот, еве ти го моливот. А, тоа треба да се. На ти слон треба. На ти слон треба на нацарташ. Шо тоа е? Што правиш? Вот тоа. Да, ја мислам заврши. Да, заврши. Шо е ова, Филип? Почему не? Мебе го снимат како се, сега ќе го видите. Значи слонот е професионален и... Значи сега ви ви кажам... Чекай, как ще трябва да нещо... Да. Ебе, слонот... Но, не знаш да го прави така в мен листот? Така, ја место сурла да насртам. Да. Видите што насртам. Многу глупо. А сега ќе го видиме него, да видиме колко е добро. Ајде. Добро. Малце е само да се трнеш. Да се трнеш, да бидам културен. Културен. И... Идеш? Да. Не. Добре, добре. Че, е листоца. Кажи се што на тоа. Че црта. Да нацрташ риба. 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 Што е тоа? Не знам, бро, бро. И перка едно, и друга перка. Опашка, не. Хоче го. Ето, опашка. Нема опашка.
Готово. Мислам дека. Деформисана риба, кој се го дадим? Много го Зато да бива двечка плюс минус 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 и да готово е тој добива вака добива 5 звездичка плюс минус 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 1 и Филип се ова како че го одврзам да ми кажеш и тоа беше тоа за ова видео се надевам дека ви се допадна Ако ви се допадна, ставите лайк, ако не ви се допадна, ставите дислайк и обавезно subscribe. Чао! Се шалам, бе, кај чувај мене тука сме. Имам уште много. Чао, има уште еден сат да снимам. Уште три сати. Ај сега. Листо и листо и... Јас? Не писмен сум, ја и зато не знам. Не, да одврзем, просто чвор. Чвор! Ако ви покажеме нешто го држиме таблето, ќе пукнете од смеење. Сакате видите? Е ново чудо. Ова што се 30 глупости. На тоа што таму паѓа снега у мене. А осветление и ова. Лустерот и ова ламба. Много сме глупи за глупи, ама... Ајде, за малце изкрививме. Тако не е животот. Малце изкрививме, фулап. Фулап, прсте. Ева куц. Ева куц. Сега и јас сум наред. Хоќе зарташ ти, Филипче Драго. Ти, Филип. Чек. Можеш? Иди да кај смаци. Чек. Врзи. И од као се врза Филип. Ево, Филип, еве ти го листот, еве ти моли. Ето ти го листот. Че, успори, ведете. Кај гледаш ти? Ти мамо гледаш? Пишува, чекај, ово, Филип. Ти че ми царташ... Куча че на царташ. Куча. Може мало. Не ме зло. Мислам глеш. Ајде. Вот. Што? То добро е ова. Разумно. Патен. Ја колку добро го натврта, еј. Секоја ќе видите, ќе се зачудите. Вото шо, како ќе зарта. Готов си мислиш или не мислиш? Во гаражот. Готов си? Па че видиш че си на нади што можеш на царта. Па глупости. Види колко добро на царта. Пулите, е, види. Че не нормално добро. Чекай. Сега јас сум на ред и треба да цртам глупости. На другата страна. Чекай. Тоа ти е. Ајде, глупи. Чај скине. Што? Мижиш? Замижи. Абе, не гледам ништо е. Добро. Не знам кај. Ти цртеш јаболко. Јаболко? Ну, десно. Носам. Што проклив? И еве, ја како што има тоа за мислам корка. Нешто мислам, ништо готов.
jabalku i pole. Ovijek i pogodi. Ja mislim koji nad kegi crtam. Eve, koliko nad crtam jabalko to. Znači, nemam zbora i... Eto. Da. I tua. Znači, jete koliko smo pismeni. Pa, ajde sad se oberemo budovite. Ajmo. Eve, napišite u komentarite ko je podobar. Koji pa dobro crta sa zamižani oči. A nije, već procenimo spore tokot. Treba se jasnim pa tislo opisno. Dobre. Evo, idemo ovako. Od ove dve se razbira kako je dobro. Ova, dva, tri. I samo ako zbori nešto glupo da mi pišete odmah u komentari. No. Ako zbori nešto, stavite mu 10. Znate što? Ne, nemoj to. Dobro, ne. Ama nemojte, a samo ako zbori. Če zborom, ama nema glupost. Da. A čao, Filipče. Vraćam odmah. Ajde. I što da zboram? Kako take vake i... Inači, to što kaže, imam kanal i ja imam kanal. Da, Filip kao što kaže, ači ima vo link. I da, toa беше тоа и сега ќе дупрам, мислам че скратам, кога ќе дојде Филип, ќе пуштам пак. И чекајте се. Филип очигледно, но иде. Сега треба да го чекам 1 сат. Ајде виш, Филип! Кај си? Не знам ни тој кај си. Го немат Филип. Ајде, Филипче. Филип, кај си? И лето се скапува чекање. Бро, добро. О, хајде, ти си. Чекай, најде. Гледа. О, немој нешто само сакато да ми даеш тоа. О, а, виде! Па видов, не можам. Што е ова? Кетчуп. Не јадам бе кетчуп, но имун. Да. Кетчуп ако, ама майонез и чу. Па не има майонез, замижи. Не сакам тоа, не јадам. Абе, добре. Мрам, не може. Та, ќе гледаме во друго видео. Поз.